Во Занаетчискиот дом беше отворен Интернационалниот фестивал на фотопроекција во организација на Фотоклуб Куманово, а со поддршка на општината. На културно-уметничката манифестација со свои дела се претставија излагачи од Македонија, Србија, Хрватска, Бугарија, Романија и Турција. Ова е деветото издание на познатиот интернационален фестивал, Малински фотофестивал, кој што оваа година изобилува со богата програма. И ова е последната изложба која што се одржува во Куманово денеска на нашата членка, а воедно и прва нејзина самостојна, Ивана Јовановска Кузмановска. Утре дената караванот продолжува во Штип, каде што ќе има исто интересни фотосафарија, ќе има две изложби и со тоа после ќе се затвори фестивалот. Со огромно задоволство и гордост ве покануваме на деветото издание на Малински фотофестивал. Овој престижен настан повторно ја поставува моќта на фотографијата да допре до срцата, да ги прошири хоризонтите и да направи врски меѓу културите. Овогодинешниот фестивал е склоп на изложби и проекции кои претставуваат одисеја низ човечките емоции, визии и доживувања. Ова година Малински фотофестивал се одржува три дена, од кои што првите два дена се во Куманово и на огромно задоволство третиот ден се одржува во Штип. Како посебно задоволство можам да кажам дека сум пресреќна што оваа година јас како автор на уметничка фотографија имам можност да се претставам со моја прва самостојна изложба. Втората фестивалска вечер се одржа во Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев Куманово со меѓуклупска изложба Круг 2024. Во Штип се реализираше третата фестивалска вечер со изложбата Мајстори на фотографија на Националната фотоунија.